Стрезовски со отчет за сработеното во годината во заминување, за предизвиците и успесите во неговото работење на територија на Ресен, пред вработените во локалната самоуправа и претставниците на локални институции. 2015 година Стрезовски ја оцени како успешна за општина Ресен, при што потенцира дека во изминатиот период општината реализирала повеќе десетици проекти од делот на патната и комунална инфраструктура, туризмот и економијата, спортот и културата, социјалната заштита, како и заштитата на животната средина. А успешното раководење, тие основни столбови, јас денес ќе ги посочам, односно ќе ги поделам на четири групи. Првиот столб би бил обезбедувањето на финансиска стабилност на институцијата, вториот столб би бил задоволни граѓани, задоволни нормално од бенефитот од реализираните проекти со кои што се подига квалитетот на живеењето на граѓаните, во случајов квалитетот на живеењето на преспанчани. Третиот сегмент на кој што интензивно работевме секако е задоволни граѓани од квалитетот на услугите и сервисите кои што ги нуди и кои што ги пружа институцијата на своите граѓани. И се разбира, ова не би било се, доколку немаме и задоволни вработени. За очекувањата кои се пред општината за 2016-та, градоначалникот најави реализација на проекти во повеќе сфери на општественото живеење. Реализацијата на проектот за реконструкција на градскиот водоводен систем со замена на постојните азбесни цевки, проектот за реконструкција, надградба, модернизација и одржување на системот за улично осветлување во Преспа со замена на сите над 2000 живини и натриумови светилки со нови современи лед диоди, проектот за партерно, хортикултурно и канделабриско уредување на дел од улицата Мите Богоевски во центарот на Ресен, довршување на изградбата на системот за фекална канализација во Дрмени, на плажата во Сливници, на спомен куќата на Татарчеви, како и останати проекти за кои веќе биле обезбедени финансии.